Дека од хоби може да се создаде трајна убавина, покажува животната приказна на францускиот поштар Фердинанд Шевал. На три децении додека работел по патиштата, овој упорен човек собирал различни камења и материјали. Од сиот собран материјал создал нешто што денес се смета за ремек дело на аматерската архитектура. Неговото интересно хоби Шевал го преточил во палата што ја изградил во Хотервирс, јужноисточна Франција. Овој мал архитектонски рај никого не остава рамнодушен и претставува вистинска атракција на посетителите. Неслучајно, палатата создадена од животните моменти на Шевал е позната под името Совршена палата. Денес палатата ја посетуваат над 120.000 посетители годишно, која своевремено го привлекла вниманието и признанието на Пабло Пикасо. Шевал сакал да биде погребан во својата палата, но ова некогаш било забрането во Франција. Затоа поминува уште 8 години градејќи го своето вечно почивалиште, својот мавзолеј, исто така на француските гробишта во Хаутервирс, каде умира една година по неговата изградба и каде што е погребан.